Ракометарките на Вардар втора сезона поред се пласираат на завршниот турнир во ракометната лига на шампиони. Како и минатата година, така и оваа во полуфиналето Вардарки за противник го добија Будучност. Минатата година Црногорките славеа во продолжението и отидоа во големото финале. Вардарки мораа да се задоволат со третото место. Оваа година во групната фаза исто така се сретна овие две екипи. Будучност еднаш победи, во Скопје беше нерешено. Овој пат Вардарки се спремни за победа. Денеска во дневникот на Канал 5 наш гостин и стручен аналитичар господинот Владимир Глигоров, поранешен тренер на Кометал Ѓорче Петров и селектор на женската ракометна репрезентација. Глигоров, што треба да одигра Вардар за конечно да го победи Будучност во Лигата на шампионите и во еден важен надпревар како што е полуфиналето на завршниот турнир во Лигата на шампионите? Па како што кажавте, Вардар веќе за две години одигра 4 надпревари со Будучност и сега се наоѓа пред еден тежок испит. Мислам дека во последниот надпревари, посебно против Гера, во многу ја подигнаа формата на својата игра, како и во одбрана, како и во напад. Така што мислам дека за утрешниот дел се во далеку поголем, поспремни и мислам поподготвени да издобиват победа, иако шансите се, според мене, на почетокот 50-50. Сега мислам дека тука ќе превагне тактичката замисла на двата тренери, со тоа што добро се познаваат. Питлик, се видовме дека донесе свежина во играта на Вардар. До израз дојде многу повеќе Пенезич, Алтхаус, Лазович, малку Лекич потфоли со својата игра, меѓутоа мислам дека во утрешниот дел ќе блесне. Така што ќе имаме еден извесен надпревар, каде што може би и одбраните на гоманите ќе решат за конечниот исход. Вардар би требало да одигра многу поагресивна одбрана, како што покажа против надпреварите со Гер, каде што успеа да ја стави во втор план нападот на Гер, нивниот пикер, не дозволи ширина во играта на Гер. Така што ако нутрешниот надпревар успее да го анулира Пековското трио Неагу, Кнежевич и Булатович, мислам дека ќе добие една предност во играта и со брзи контранапади и брза транзиција одобрена во напад да дојде до конечна победа.